Универзитетот Свети Климент Охридски од Битола го објави конкурсот за упис на нови студенти. Имено, универзитетот како втор по старост универзитет во Република Македонија, ширум ги отвора вратите за упис на нови студенти во академската 2017-2018 година. Објавен е конкурсот за упис на нови студенти, кој што е достапен на веб страницата на УКЛО и веб страниците на единиците во состав на универзитетот. Според конкурсот, во новата академска година, индекс на една од 11-те единици на УКЛО може да добијат вкупно 4095 студенти, од нив 2255 се резервирани за државната квота, другите 950 и 890 места се однесуваат на квотите за кофинансирање и за вонредни студии. Заинтересираните кандидати имаат можност за солиден избор од широката лепеза специфични профили. Од Универзитетот Свети Климент Охридски Битола информираат дека на идните студенти им стојат на располагање бројни акредитирани и атрактивни студиски програми, што се поврзани со пазарните потреби и кои што се интегрирани во опкружувањето, покрај соодветни кадровски, просторни, технички и севкупни услови за студирање. УКЛО и годинава нуди мотивација за најдобрите студенти на секоја единица на универзитетот од сите студиски програми заедно, еден најдобро рангиран кандидат, односно оној со највисок број на поени во квотата на примените редовни студенти, по завршувањето на првиот уписен рок, ќе биде ослободен од плаќање партиципација за првата година на студии. Според конкурсот, првиот уписен рок на УКЛО ќе се реализира на 15, 16 и 17 август, кога ќе биде пријавувањето на кандидатите, додека прелиминарната ранг листа ќе биде објавена на 21 август. Кандидатите за упис на УКЛО ќе можат да се запишат на 24 и 25 август.